Царинската управа заплени обврзници со вредност од 92 милиони долари. Имено, царинските службеници од Царинската испостава Аеродром Скопје на ден 28.7.2023 година на влез во државата запленија 184 обврзници со поединечна номинална вредност од 500.000 долари или со вкупна вредност од 92 милиони долари. Обврзниците се пронајдени кај патник, турски државјанин, кој пристигнал со редовен лет од Истанбул и се определил да помине на зелен канал, односно дека нема стока за пријавување, а при контрола со скенер и дополнителна детална контрола, истите се пронајдени во четири папки во црна рачна торба. Секторот за контрола и истраги веднаш започна со истражни дејствија, односно извршени се службени разговори, прибирање на дополнителни докази, како и известување и консултации со релевантни национални и меѓународни институции, вклучително Интерпол и СЕЛЕК. Согласно одредбите од Законот за царинска управа и Законот за прекршоци, Царинската управа поднесе соодветна пријава до надлежниот суд. Следствено на тоа, по завршената судска постапка, денес, Основниот суд Скопје донесе пресуда со која се одземени обврзниците, а на лицето му е изречена парична казна глоба врз основа на Законот за девизно работење. Обврзниците се одземени и ќе бидат предадени на Агенцијата за управување со одземен имот. Истрагата од страна на Царинската управа продолжува со отворање на финансиска истрага во соработка со сите релевантни тела и институции на национално и меѓународно ниво, со цел расветлување на случајот во насока на докажување на евентуален обид за измама или спречување на перење на пари. На овој случај пристапуваме со особено внимание и посветеност, земајќи го во предвид постоечкиот тренд во светот на злоупотреба на обврзниците како инструмент за перење на пари. Сакам да истакнам дека Царинската управа, во рамки на своите приоритети за заштита на општеството и безбедноста на граѓаните, е цврсто посветена на борбата против криминалот и спречувањето на нелегалната трговија. За крај, сакам да изразам голема благодарност до царинските службеници за нивната професионалност и посветеност во овој случај на ваква рекордна заплена.